Апостолот Тома, познат како Томас или Близнак, е еден од 12-те апостоли кои го следеле Исус Христос и го проповедале христијанството. Тој е можеби најпознатиот апостол кој не верувал во Христовото воскресение, бидејќи кога Исус Христос се јавил на апостолите, Тома не бил со нив, а кога тие му кажале дека го виделе Учителот, тој не поверувал. Како воскреснат, тој рекол: „Додека не ги ставам рацете во ребрата негови, во клинците негови, нема да поверувам.“ И по тој повод, кога добил приликата да го види Господ Исус Христос, дури тогаш поверувал. А најважно за нас христијаните да веруваме без да видиме, бидејќи е поблажено да се верува без да се докажува. Томина недела секоја година се прославува во првата недела по Велигден, а за одбележувањето на денот на Свети Тома во Штипско предвидени се неколку позначени настани. Најголемиот ќе се случува во село Селце, каде ќе се освети новоизградениот храм посветен на светиот великомаченик Димитрий Солунски. За верниците кои сакаат да присуствуваат на осветувањето, обезбеден е превоз. Осветувањето ќе започне во 8 часот, инаку ќе има организиран превоз, автобус, кој ќе тргнува во 7 часот од кај продавницата Меркур, потоа Новата пошта, Трговски центар, Ново село и Селце. Со чинот на осветување на новоизградениот храм ќе чиноначалствува митрополитот Брегалнички господин Иларион со повеќе свештеници. На овој ден се слави во манастирот Света Недела, кој се наоѓа во близина на патот кон село Шашаварлија. Од Брегалничката епархија предвидена е света литургија, која ќе започне во 8 часот, пошто и годинава ќе се случува традиционалната фолклорна средба, на која учество треба да земат десетина фолклорни друштва.